Искам да се извиним на граѓаните на Босилеград од лично моје име и од името на листата да врнеме достоинство на народа. За тоа што поканети преку скупштинската говорница у петак на 21-ви на собора да дојат на раскрсницата каде може да чујат нашето излагање и излагањето на двете дипломати на двете држави од Република Бугарија и од Република Србија. Одлагаме скупо за тоа што локалната самоуправа не ни омогучи уз помош на полицијата ни време ни место. Подносим захтев во понеделник у 8 сати, у 5 сати доноси полицајец дека местото и времето е заузено од страната на општината. У петак претходната неделя однесе еден захтев, тражи време од 9 до 12, командирот ми рече дека не могу да одржиму тоа време, могу да одржиму време од 9 до 11. Ја преправи захтево, однесуме го поново, захтево го врнаа председникот на Обштината и председникот на Националниот Совет за узнали и просторо и времето. Што значи дека е заузнал од 9 до 1 сати како председник Национален совет или супротно како председник општине, после од 1 до 10 пак е времето да заземал и ние нема да искаме да правиме никакви проблеми, никакви гужви, искаме миролюбиво да се спроведат и демократски изборите за Националниот совет.